Селото Звегло со 882 жители кои што фигурираат со последниот попис во 2002 година е најнаселената рурална средина во општината. Меѓу понаселените според Државниот завод за статистика се и селата Разловци и Габрово. Пак за населените места во општина Делчево да нагласиме дека во 2002 најнаселени селски населби, така да ги кажеме, се Звегор, потоа Разловци, па Габрово. Вкупно општина Делчево има 589 километри квадратни или густината на населението во 2002 година изнесувала 43 лица. Од годините наназад, кога е во прашање бројноста на населението во општина Делчево, 1992-та била годината кога заедно со Македонска Каменица овде живееле 25523 жители. Тогаш според последниот попис е забележена и најмалата бројка на турско население која што изнесувала едва 1%. Во општината Делчево во 53-та година сме имале 21893 жители. Во 61-та 18913. Значи, забележувате еден голем пат на населението. Тоа е последица на иселувањето на турците од Македонија во тој период, бидејќи во 53-та година турците во општина Делчево учествуваат со 26% во структурата на населението, додека во 61-та година нивното учество се сведува на 4,6%. Значи, 71-та година имаме население 21357 жители, 81-та година 23717 и 1991-та 25523, каде структурата на турското население е помалку од 1%. Во 2002-та општина Делчево заедно со Каменица има 25615, или во 2002-та само општина Делчево има 17505 жители. Ова ви го кажувам вака за да го имаме попрегледно, да имаме слика за движењето на населението. Од 91-та општина Делчево има 25523 жители, и 2002 имаме 17, за да не се зачудиме зошто толку пат на населението. Немаме пат на населението, него имаме отцепување на една територија од општина Делчево, тоа е општина Каменица. И сега еден интересен податок само за населеното место Делчево, само за градот, така да го речеме, кој во 48 година имал 3173 жители, додека во 2002 година има 11500. Од самата структура на населението, Државниот завод за статистика забележува дека младото население во 2002 година, кое што живеело на подрачето во градот Делчево, било побројно од она во руралните средини. Како и да е, намалувањето на наталитетот, емиграцијата и други битни фактори се причината овие бројки да бидат ставени под знак прашалник. Нови веродостојни податоци за демографијата на градот ќе мора да почекаме со одржувањето на следниот попис.